Германскиот Бундестаг вечерва треба да ја потврди одлуката на Германија дека земјава ги исполнува условите да добие датум за старт на преговори со Европската унија, но со зеленото светло за земјава, Бундестагот ќе побара дополнителни гаранции и услови во преговорачката рамка за земјава за спроведување и имплементација на реформите, како и Германија да го задржи правото да дава забелешки за текот на преговорите на Македонија со Европската унија. Германските владеачки партии ЦДУ, ЦСО и СПД, кои предвадена се согласија да го поддржат предлогот на германската влада, Европскиот совет во октомври да даде датум за земјава, истовремено до Бундестагот доставија документ за Северна Македонија. Со него се бара јасно да биде поставено дека земјава мора да продолжи со сериозни дополнителни напори да ги исполнува критериумите, особено во делот на владењето на правото, фундаменталните права, ефикасност на СЈО и со нова организацијска поставеност, борба против корупцијата и организираниот криминал, но и јакнење на институциите и обезбедување на човековите права. Владачките партии во Германија при тоа бараат Европската комисија, освен редовните годишни извештаи, да информира дополнително за текот на реформите во Македонија, особено во делот на поглавијата 23 и 24, правосудство и фундаментални права и слободи, кои треба да се отворат први и да се затворат последни. За овие поглавја, германската влада треба да побере од комисијата акцијски план со јасни рокови и цели за спроведување страна на земјава, без чие исполнување нема да смеат да се отварат други поглавја во преговорите со земјава. Германската влада треба да осигура дека рамката на преговорите обезбедува постојаност на реформскиот курс и пред се имплементација на усвоените реформи во Северна Македонија. Отворањето и затворањето на поглавијата мора да зависат од овие критериуми. Германскиот Бундестаг бари да се осигура дека во преговорите за пристапување во фокус ќе бидат функционалните демократски институции, реформа на јавната администрација, економски развој и конкурентност, добрососедски односи и регионална соработка, слобода на медиумите, правата на загрозените групи и малцинствата, како и живо граѓанско општество. Исто така треба да се обезбеди дека земјава ги исполнува политичките и економските критериуми и да нема пристапување по автоматизам, тоест да нема датум за пристапување пред затворање на преговорите. Исто така се бара земјава при пристапувањето да мора да ги усвои сите европски закони без нивно разводнување. Во документот владеачките партии од германската влада бараат статусот на преговорите за пристапување на земјава да не биде оценуван само од Европската комисија, туку и редовно од германската влада, вклучително и незините дипломатски мисии. Гласањето во германскиот Бундестаг е закажено за 19 часот и 30 минути, на кое треба да присуствува и вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи.